почитуван градоначалник, ценети колеги, сакам најпрво да се заблагодарам за можноста денеска да одржиме една работна средба во Општина Крушево. Предходно имавме работна средба во Одделението за вратешни работи во Крушево и нашата цел беше денеска новие работни состаноци да разговараме малку околу изминатиот период, пред се околу организацијата на прославата на Илинден. Тоа беше активност која што ја работевме заедно со Општина Крушево, со другите владени институции и сметавме дека тоа што го направивме навистина заслужува да се одаде признание на сите кои што учествуваат во организацијата, посебно на сите политички службеници кои што се грижеа за редот и за безбедноста. Во ОВР Крушево, началникот и раководството ме брифира за актуелната безбедностна состојба на подрачјето на Одделението за внатрешни работи во Крушево. Имаме мирна, стабилна состојба, без никакви индиции за нарушување. Имаме намалување на криминалитетот, имаме зголемување на откривачката дејност, што покажува дека доброто стратешко поставување на Министерство за внатрешни работи дава резултати и Одделението во целост ги извршува сите задачи кои што се дадени врз основа на плановите и врз основа на оперативните акции кои што ги спроведуваме. Од овде, од Крушево, сакам да најавам еден проект на Министерство за внатрешни работи, а тоа е се во рамките на заложбите на владата за заштеда во енергијата, бидејќи сега е период во кој што треба сите да штедиме, но и сите да вложуваме во обновливите извори на енергија. Набавивме опрема, односно соларни панели за затоплување на вода, кои што ќе бидат инсталирани на 15 објекти на Министерство за внатрешни работи. Ние и предходно имавме еден дел инсталирано и преку реконструкцијата на објектите се постигнува енергетска ефикасност и сериозна заштита на електричната енергија. Сакам да апелирам и до сите граѓани да направиме се и да заштедата на електричната енергија ја ставиме на едно оптимално ниво, бидејќи на тој начин сите заедно ќе си помогнеме преку заштеда на енергијата, едноставно да овозможиме да функционираат сите институции, да функционираат компаниите, да функционираат семејствата и заеднички да поминеме многу подобро во оваа економска и енергетска криза од предходно. Секако дека државата е тука и се што треба да направи, ќе направи за да помогне и на граѓаните, и на компаниите, и на локалната самоуправа. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на градоначалникот за досегашната успешна соработка. Се надам дека и во наредниот период, преку многобројните спортски активности кои што се организираат во Крушево, кои што го ставија како град на мапата на пожелни дестинации за одржување на многу спортски манифестации, заеднички ќе соработуваме да на еден безбеден, мирен начин може да се организираат овие манифестации, се за доброто на граѓаните на Општина Крушево. Благодарам.